Заедничко справување со недостатокот на храна и енергија е прашање на кое ќе се посветат лидерите на Отворен Балкан. На самитот на оваа регионална иницијатива што се одржа во Охрид, освен земјите иницијатори, Македонија, Србија и Албанија, учествуваа и претставници на Црна Гора и на Босна и Херцеговина. Заедничките групи кои ќе работат на справување со енергетската и кризата со храна, прв ја спомена претседателот на Србија Александар Вучиќ, кој рече дека регионот мора да најде начин да ја преброди престојната зима. Премиерот на Македонија Димитар Ковачевски вели дека регионот заедно ќе се справува со економската криза и недостатокот на храна и енергија. Ако се разбираме, нема зошто да не успееме. Се разбираме, се помагаме и ќе успееме. Нека стане Западен Балкан отворен Балкан. Македонскиот премиер вели дека со иницијативата која започна во 2019-та се отвораат нови поглавија во туризмот и културата и вели дека бенефитите ќе се почувствуваат наскоро, давајќи пример дека тоа би бил убав одмор во Саранда, Охрид или Кополник. Додека траеше пресконференцијата, стигна информацијата дека во Бугарија партијата Има таков народ на Слави Трифунов ја напушта владата на премиерот Кирил Петков поради неговите обиди да постигне компромис со Македонија. Ковачевски, запрашан за коментар, рече дека тоа е внатрешно прашање на Бугарија. Тој, зборувајќи за Европската унија, рече дека земјава не може веќе да биде заложник на чекањето датум, но дека унијата е единствената опција за земјата. Претседателот на Србија вели дека земјите од регионалната иницијатива немаат отворени билатерални прашања, а успеале да решат и некои повеќедецениски спорови. Sestrama i braći Makedoncima da mi iz Srbije ništa ne tražimo ni od koga iz Severne Makedonije, ništa nam ne treba, samo hoćemo da imamo bratski i prijateljski odnos i da na nas možete uvek da računate. Вучиќ се заблагодари и на албанскиот премиер Еди Рама, без кого, како што рече, оваа иницијатива немало да успее. Отворен Балкан нема да запре и нема да се затвори, порача албанскиот премиер Еди Рама. Ne do të ngremë, siç e tha dhe presidenti, do të ngremë një grup të përbashkët për krizën dhe zgjidhjet konkrete, sepse kriza e thellë që, sipas gjitha gjasave, mund të thellohet ende më shumë, e cila ka pushtuar jo vetëm kontinentin tonë, por mbarë botën, kërkon patjetër qëndrueshmërinë dhe përpjekjen e çdo vendi, por çdo gjë që ne mund të bëjmë për ta lehtësuar barrën. Тука во Охрид се одржува самитот на Отворен Балкан. Освен лидерите на земјите иницијаторки Македонија, Србија, Албанија, учествуваат и претставници на Црна Гора и на Босна и Херцеговина. Војната во Украина, интеграцијата во Европската унија, бенефитите од меѓусебната соработка беа дел од пораките на лидерите во воведните говори. На самитот учествуваа и премиерот на Црна Гора Дритан Абазовиќ и претседавачот со Советот на министри на Босна и Херцеговина Зоран Тегелија. Лидерите на земјите иницијатори повторија дека вратите на Отворен Балкан се отворени и се надеваат на скорешно проширување.